Денеска е еден од големите празници, можеби најголемите, голема Богородица во превод било, или иначе Санта Марија. Сега сме во еден од градовите кој што е еден од постарите овдека на островот, Моста, а инаку многу градови го прославуваат. А овој празник не е важен само по тоа што е Богородица, туку е важен и по тоа што од денеска малтежаните после Втората светска војна прекинале со глад. Тие биле буквално изгладувани, бидејќи германците сите конвои кои што доаѓале со храна да го спасат островот, кои што го држале британците и ја спречувале целата пратка што доаѓала кон Африка од континентот за помош на борбите на Ромел и така натаму, тие па ги спречувале конвоите со храна што доаѓале на островот, сакајќи да ги изгладнат и војниците што се тука на островот и самите малтежани и да попушти овој беден. Првиот конвој стигнал на Санта Марија. И затоа овој празник е еден од најголемите и многу се слави и се прославува на островот. А ако сте на островот или некоја година, наредната година ќе биде и јубилејна за сите празници, тогаш не пропуштајте да дојдете. Ова е Моста, ротонда со третата најголема купола цркви во светот, а тука ќе ви кажем една приказна црквата. Во текот на Втората светска војна германците кога ја бомбардирале Малта како држава, која е најбомбардираната држава, не територија, држава во Втората светска војна, една бомба за време на миса во недела паѓа буквално во црквата. За време на миса. И не експлодирува. Таа бомба може да се види тука. Сега ја сваќате големината на празникот. Малце ќе прошетам и ќе ви направам едно кратко видео да видите што пропуштате ако не сте тука и што нема да пропуштите ако некогаш се најдете овдека. За која што ви кажав на почетокот на видеото. За време на миса ја продупчува катедралата и не експлодирува.